Здраво на сите, добре дојдовте во уште едно интервју на каналот Татунчо, прво за 2022 година и она што ми е посебно мило е што ова прво интервју во оваа година го правам со човекот со кој што го направив моето прво прво интервју, Дарко Симуновски. Добре дојде уште еднаш, како си? Добре те најдов, баш ми е мило повторно што се среќаваме, да направиме уште едно интервју, да им расветлиме и да им укажиме на гледачите за нови видици, за парите, денес, нели, ќе дискутираме за парите, така да ми е мило, секој пат ми е мило, и првиот пат, и сега ми е мило, навистина уживам во гостувањето на твојот канал. Вака сега да разјасниме една работа која што може да создаде недоразбирање, значи ние само ја даваме информации поврзани со темата, правиме еден вид на едукација, не даваме финансиски совети и не сме луѓе кои што укажуваат на луѓето каде да инвестираат и во што да ги трошат сопствените пари, на тоа секој треба да си донесе сопствена одлука. Во една прилика ми беше речено од други луѓе, од пријатели, дека интервјуто кај мене, на првото од минатата година, ти дало ветер во грб и извесна слава, ако така можеме да кажеме, како стручњак на оваа тема, нели? Дали интервјуто кај мене навистина го доживеа како ветер во грб? Да, апсолутно, да. Секако дека беше ветер во грб. Тој беше период каде што многу мои пријатели и роднини и познаници ме притиска, ми кажува дека треба да почнам јавно да зборувам за сето тоа што го знам за криптовалутите. И во една таква ситуација дојде момент каде што го направивме интервјуто кај тебе и секако дека беше позитивен фидбек тоа интервју, после тоа следува многу покани за други медиуми. Тогаш јас сум пресреќен и презадоволен заради таквиот ефект на интервјуто. Еве да видиме каков одзив ќе има во второ интервју. Бретон Вудс, многу пати јас и во мои видеа го имам спомнувано, имам зборувано за, значи, што се има одлучено во Бретон Вудс. Ајде да видиме, значи, твое објаснување на Бретон Вудс до неговото фактичко укинување во 1971 година, значи, вклучително и тоа укинувањето во 71 година. Така. Сега малку да им се појасни на гледачите, пред да почнеме со Бретон Вудс, мора да ги потсетиме дека тоа е период каде што светот доживеа многу тешки периоди. Имавме Прва светска војна, после крајот на Првата светска војна, големата депресија, што траеше дури скоро 12 години. До 32 година, чинам дека беше, 1932, и после, нели, Втората светска војна. После Втората светска војна, нормално, во услови на војна, на крајот на денот секој е губитник. Нема победници во војна, сите губат. Имаше голема загуба на лица, на луѓе, на животи. Економиите беа буквално срушени. И така да имаше една делегати на 44 сојузнички нации во јули 44 година се собра во одморалиштето Бретон Вудс за да разговараат, да дискутираат за нов монетарен поредок. Е сега, Бретон Вудс во тој даден момент требаше да даде една алтернатива на оваа претходна што беше монетарна политика. Оваа алтернатива требаше да ги подобри ситуациите, економските ситуации и стандардот на живеење со оглед на тоа што претходно се случи, односно големата депресија и Втората светска војна. Е сега, на овој договор Бретон Вудс, земјите, сите тие што учествуваа, нели, на тие 44 земји членки, се договорија да го земат американскиот долар за негова валута, а со тоа американскиот долар да биде врзан за златото. Во тој момент, даден момент беше 35 долари по унца. Така беше врзан во тој момент. Е сега, исто така, на ова собрание на Бретон Вудс, многу е битно да се каже, тогаш беше создаден ММФ и тоа е Меѓународен монетарен фонд и Меѓународната банка за обнова и развој, подоцна позната како, нели, Светска банка. Тоа го донесе Бретон Вудс, но меѓутоа, што е многу битно да се спомне исто така, во овој период имаше големи промени во светот. Една од големите, тие промени беа во 46-та година, чинам дека беше, се создаде Обединети нации. 47-ма беше договорот за слободна размена. Поточно со еден збор, почетоците на глобализацијата. А 49-та година беше НАТО. И 57-ма чинам дека беше создавањето на Европска унија. 58. Е сега, 58-ма беше, така? 58-ма со Римскиот договор. Така, да. Е сега, овие се тие главни структури после Бретон Вудс, што буквално ги живееме и ден денес. Ова е главни централистички глобални структури. Е сега, исто така да се напомени е што после Втората светска војна имаше голем пораст на наталитетот во светот. Како што имам гледано на интернет, тоа се 30% пораст на население за во рок од 20 години. Значи, неверојатен пораст, тоа беше во 50-тите и во 60-тите години. Многумина ги сметаат ова ера како златна ера, затоа што е реално тогаш прв пат, во ова современо начин на живеење, тогаш стандардот прв пат растеше. Имаше реален пораст на платите и така натака. Со еден збор, квалитетот се качуваше. Исто така е многу интересно да се спомне, нели, поради врзувањето на сите овие членки што ги врза своите фиат валути со доларот, а доларот со злато. Е сега, сите знаеме дека ММФ, главната структура е, нели, потеклото, главната централа е тука Америка. И сега Америка фактички беа во тие моменти после тој воен конфликт, после 60-тите, и креирањето на Бретон Вудс и на таа меѓународна монетарна политика, САД има во крајот на 60-тите, не знам точно 68-ма, 69-та дали беше, тогаш има дефицит, во смисла каде што не можеше САД да ги исполнат обврските со меѓународните договори, затоа што, нели, доларот беше врзан со златото, а имаше многу поголема побарувачка, односно преку ММФ и преку Светската банка, нели, како што знаеме. Е, сега дојде до еден клучен момент после овој проблем на САД што се соочија со снабдување на цел свет буквално со доларот, затоа што тоа се периоди, треба луѓето да разберат дека ова е единствен период каде што фиат валутите буквално имаат реална вредност, затоа што во тој период, даден момент, беа врзани со златото. Што значи, сепак има некоја реална тежина, значи како вредност зборуваме. Е, сега, во 71-ва, Франција и Британија, они веќе сакаат наместо долари, побаруваат од Америка да имаат злато како државни резерви. Е, и овој притисок претходно што го спомнав, нели, во крајот на 60-тите, што Америка едноставно не можеше да ги исполни обврските, и тоа прави притисок каде што Никсон, претседател Никсон на Америка во 71-ва година, мислам дека беше точно 71-ва, 15 август 71. Е, така. Значи, он решава да излезе од gold standard, што го викаме, значи, од стандардот на злато. И он фактички од тој момент кога Соединетите Американски држави го затворија тој златен прозорец, да речеме, исто тој момент имаше согласност да се девалвира и доларот, а со тоа и други држави, односно тие требаше да направат уште една евалуација на нивните фиат валути, пошто веќе доларот престанува да биде врзан со злато. И сега фактички од овој момент идеме во една ситуација каде што фиат валутите буквално лебдат во воздух, затоа што врзувањето на злато беше суспендирано и тоа беше дефинитивно и крајот на Бретон Вудс со излагањето од златниот стандард. Сепак јас мислам дека Бретон Вудс генерално не беше лоша политика економска, затоа што сепак имаше дисциплина со тој златен стандард, нели? И имаше фиксни девизни курсеви, што се покажа во тој даден момент многу добро и имаше брзо растечки економии во тој даден момент, во тој период. Но сепак најбрзо растечка економија беше американската, затоа што на крајот на краиштата, така да кажеме, кремот од сите економии се слеваше во Америка, затоа што, нели, преку врзаноста со доларот како посредна валута, а не директно со златото, додека самото злато беше во трезорите на Соединетите Американски држави. За појаснување на ова ќе ставиме во описот на видеото, ќе ја ставиме изјавата на Никсон каде што го укинува овој златен стандард. Да. За да немаме проблеми, нели, со авторски права и со слично, значи нема да го вметнеме во видеото, туку ќе го ставиме во описот. Ајде сега да видиме како се движеше светот во периодот 71-ва, значи откако се укина ова до 2008 година, кога се случи големата криза на недвижнини, која што предизвика подоцна, нели, финансиска криза. Значи, моментот исто на хиперинфлација преку примерот на СФРЈ во периодот, нели, пред распаѓањето. Да. Зошто велам овој пример? Затоа што овој е микропример кој што не упатува на тоа што се случува денеска на глобално ниво, затоа што, нели, во овој корона период имаме два феномени. Значи, од една страна беа сите тие локдаун и скратување на реалното производство, кои што ден денеска, нели, поради различните мерки, реалните економии работат со намален капацитет во однос на тој што работеа до 2019, а од друга страна централните банки, пред се Федералните резерви во Америка и Европската централна банка, пуштаат фиат валута, значи валута без покритие во огромни количини. Значи, што ќе се случи тоа? Значи, првин микропримерот на СФРЈ и да видиме дали истото тоа ќе се преслика сега на глобален план во Европа и во Америка. Да. Види, јас сега би почнал малку да се разглоби ова тема, овој период, сепак е, мислам дека имаше многу битни моменти во овој период на светско ниво, вклучувајќи и ситуацијата во тогашна СФРЈ. Види, знаеш, на почетокот од 70-тите имаше експлозија на и побарувачка на маркетот. И тој момент се случи затоа што реално збориме, нели, како што спомнавме претходно, после Втората светска војна има најголем пораст на население и сега нормално овие што се родени после 40-тите години, нели, влагаат после 60-тите години, влагаат во, значи, влагаат во пазарот на трудот, нели? И идат повеќе луѓе во пазарот на трудот. Оти има повеќе работи сепак што беа клучни во овие 70-тите, да речеме. Значи, една работа е таа генерација позната наречена baby boomers генерација, значи, тогаш имаше најголем шок во синџирот на снабдување се случи, генерално во западниот свет поготово, затоа што имаше, нели, како што голем пораст на наталитет, со тоа поголема побарувачка во маркетот, и се случи тој шок на синџирот на снабдување и во тој периодот пазарот на акции, на комодитети, на добрата веќе почнуваат да одат нагоре. Сега, овој период е иницииран од три моменти. Првиот момент е, нели, растот на населението, пошто, види, не може демографијата да се запоставува кога зборуваме за економијава, затоа што демографијата секогаш е на некој начин поврзана со економијата. Значи, тој прв момент беше растот на населението. Е, сега, вториот момент, многу битен, беше излагање златниот стандард. Значи, тогаш веќе фиат валутите лебдат во воздух. И сега, исто така, многу битен период беше, каде што овој период веќе реалниот раст на економија што се случи во златната ера во 50-тите, 60-тите, веќе стагнира во овој момент. И една од тие работи е секако, значи, поконкретно во Америка, ние сите знаеме како Америка после Втората светска војна, дека има една таква политика каде што прима многу голем број на имигранти и со тоа, значи, се отвара нови работни места. Со тоа, значи, поголема конкурентност за работно место, а со тоа, значи, стагнирање на платата. Значи, кога имате повеќе луѓе што аплицираат за една работа, логично е дека нема да се накачи платата. Е, сега, значи, во овој период веќе имаме една ситуација каде што одскокнуваат тие групации, социјални групации, економски во општеството, каде што веќе со таа почеток на таа глобализација, со тој договор од 47-ма, што е за размена, значи, тие богатите стануваат веќе побогати, затоа што веќе одат, почнуваат веќе да одат глобално, а обичната работничка класа стагнира. Значи, веќе нема ситуација како што е во 50-тите, 60-тите, каде што има реален стандард. Е, сега, во овој период имаше едни така интересни политики. Маргарет Тачер имаше една таква политика во Обединетото кралство. Имаше политика каде што, социјална политика, каде што им се нудеше станови и социјални домови на многу лица за многу поволни цени во тој период. Но меѓутоа работата беше што луѓето генерално нема пари за тоа да го купат, туку тие веќе стануваат должници. Е, сега, исто така е многу битно да се спомни, тоа беше случај и во СФР, значи, кредитната политика веќе овој период во светот секаде се менува. Значи, веќе се почнуваат едни вид на кредитни политики каде што се дозволува луѓето да се задолжуваат дури повеќе што можат. Е, сега, еден момент од овие кредиторски, да речеме, од овај начин на кредитирање на живеење, со тоа се качуваат и цените на недвижностите. А и со тоа се качуваат и цените на сите финансиски средства. Е, сега исто така е многу битно да се спомне, од исто така социјален аспект, во тој момент што е многу битно, почнува да функционира, што уште неколку држави само во светов ден денеска го знаат, тоа е бесплатно здравство. Значи, во тој момент се случува тоа бесплатно здравство, во тој момент се случува пензиските фондови да станат како момент, како тренд, како луѓето да стануваат да штедат за својата пензија, нели? Но меѓутоа, исто така, во 70-тите е клучен моментот каде што веќе Уолл Стрит го почнува својот раст. Е, сега, во 73-та година имаше еден краш на Уолл Стрит и како што сме го виделе тоа сценарио и претходно многу пати, државата, односно Америка, тогаш им е откупија нивната загуба. Значи, ги откупија со еден збор. И тоа веќе неколку пати се случувало во историјата, па после во 76-та, што е многу битно, ова е многу клучен момент за растот на Уолл Стрит, затоа што во 76-та година веќе и на банките им се дозволува да купуваат акции и да учествуваат во тој пазар, значи, и сега има тука веќе поголема конкуренција во брокерите и со ова Уолл Стрит добива уште еден ветер во грб економски, каде што има потенцијал уште многу да расте. И сега, види, во 80-тите има веќе најголем раст на кредити, општо во цел свет, дури и во Југославија. Сите знаеме дека, еве конкретно Југославија, дека беше до гуша во долгови. Тоа ретко кој го дискутираат, сите кажуваат дека имало убав стандард, но меѓутоа другите политики, макроекономија на државата многу малку се дискутира, затоа што може државата да се позајми за да креира некоја социјална политика во еден даден момент да им помогне на граѓаните, но меѓутоа, ако немате БДП, ако немате производство, тоа ќе има негативен фидбек понатака. Е, сега види, во 80-тите генерално имаше една, да речеме, кредитна експанзија, каде што сите можеа веќе да земаат кредит, многу поголем од тоа што може да си дозволат. И едноставно тогаш почнува, би рекол, култот за поседување недвижности, за поседување кола, сите сакаат, нели, да бидат богати и најлесен начин е, нели, преку кредити. Е, сега и ова кредитирање како што го прават физичките лица, го прават и фирмите, а со тоа го прават и банките. И сите учествуваат во пазарот некако за да станат побогати, нели? Е, сега, ова во 80-тите акумулира голем долг. Многу голем долг акумулира во 80-тите, општо зборувам, генерално во цел свет. И сега, во 90-тите идеме во една фаза каде што после падот, нели, на Берлинскиот зид и многу битен фактор паѓање на комунизмот, значи на Советскиот сојуз, на Југославија распадот, значи тоа веќе е голема промена во светот. И сега тука имаме, исто така во тој момент имаме еден раст и појава на Силиконската долина, што ја знаеме сите, нели? Тоа се тие финтек компании сите што се водечки во светот. И во тој момент, во 90-тите, исто така има еден енормно голем раст на технологијата. Е, сега, рачунај сега во еден момент каде што луѓето во 90-тите стекнуваат еден насобран долг од 80-тите, почнувајќи, нели, од 70-тите, и сега наеднаш во 90-тите исто така се појавува една технолошка експанзија. Значи, технологијата веќе почнува да се усовршува, нели, во 90-тите. И сега е уште една работа, глобализација. Глобализацијата, нели, има голем удел за пазарот на трудот, нели? Е, сега за пазарот труд, како што рековме преска, колку има повеќе конкуренција, платите нема да одат горе, ќе стагнираат. И тоа се случи во 90-тите. Платите повторно не остана, значи, не се мрдна, само привидно се качува, затоа што кога ќе споредуваме со инфлацијата годишна стапка како одеше, оти, нели, кога ќе се вратиме назад, 35 долари унца беше во 40-тите, нели? Така. Е, сега е 1800 една унца. Е, сега, ама видите, тоа не значи дека цената на златото пораснала, воопшто. Златото е... Куповната моќ на доларот е намалена. Точно така, општо на сите фиат валути. Е, сега единствено златото е како чувар на тоа што можеш да го имаш за утре, да речеме. Оти генерално со една унца и порано можело да се купи едно местенце мало за живеење и денес горе-долу можеш да купиш. Значи, тоа е еден вид на чувар на парите, а инаку не дека се качува вредноста. Е, сега, види, многу битна работа, Во 90-тите се случува падот на азиската берза. И тоа донесува еден потрес, што после се случува и на глобално ниво. А многу битно за нас, ние што сме во Европска Унија, во 2003 се воведува еврото. И се што се случи, 2002 беше, така? Втора, втора. Да. Да. И сега во 2002 кога се појавува еврото, што се случува? Луѓето инстантно стануваат посиромашни. Нивната куповна моќ се намалува. Во зависност од држава, негде за дупло, негде за тродупло. И тоа е уште еден момент каде што, значи, со овој вид на терк на генерални, на економија, макроекономија, светска економија, поготово со излагањето од тој златен стандард, еве гледаме како сега веќе, нели, додека дискутираме, како тој само се оди на долгови. Се оди на долгови. Зошто? Затоа што побарувачката расте, во тој случај да се произведе нештото ќе расте, конкуренцијата на пазарот, постојаното задолжување и на држави, и на фирми, и на лица, и таму сме кај што сме. Така. И така да, ова е тој клучен период, да речам, до 2008, што јас би го навел. Јас би сакал да дадам една мала илустрација за ова што го зборувавме. Значи, бидејќи јас сум роден 1980 година, релативно добро се сеќавам на 80-тите години. И кога бев она вистински мал, значи, банкнота која што беше синоним за највисока вредност беше оваа. Тоа се 1000 динари југословенски. Да. И како 1000 денари во денешно време, значи тоа беше максимумот на голема банкнота. И извесен период, значи, еве сега ќе видам кога е издадена ова, 81-ва е издадена оваа банкнота. Извесен период, не, од неколку години таа беше, значи, како 100 долари денешни или како 100 евра. И подоцна во средината на 80-тите години се појави ова. 5000. Да, Титовката, Титовката. Титовката, познатата Титовка. Значи, јас имам тука една мала колекција од пари и многу, ама многу брзо после тоа, значи, не цела, можеби година или две, сега не знам точно, се појави ова. Е, да, и на таа се сеќавам. Значи, веќе имаме 20.000, не, не, не застана овде. Не, не, не застана. 20.000 денари, динари, односно. Така, така. Верувам дека многумина не ја паметат оваа. Ова јас не се сеќавам. 50.000 од СФРЈ, значи да не испадне дека од Југославија друга. 50.000 динари. Ова беше најголемата и последна, после тоа се распадна Југославија, а во Сојузна Република Југославија, значи Србија и Црна Гора во тоа време, тој тренд продолжи и еве, Никола Тесла, 5 милиони. Да, 5 милиони, да. Значи 5 милиони со кои што можеше да се купи, не знам, едно кејсе производи во продавница. Значи, тоа беше страшен, страшен начин на кој што реалната вредност за кој што луѓето дале труд, дале време, дале производи, а буквално се случуваше еден огромен грабеж и тој, да речеме, тој акумулиран капитал преку таа хиперинфлација сега ја гледаме кај нашите големи новосоздадени магнати, богаташи, како сакаш да ги наречеме, затоа што релативно во 30 години да имаме милионери во една држава како што е Македонија, речиси невозможно. Добро, ајде сега малце за 2008 година, значи се случи експлозија на меурот наречен недвижнини. Значи во Америка се даваше кредит, како што кажа ти претходно, на секого. Доволно беше подоцна да си поделат провизии тие што ги давале кредитите. Да. И после ефектот на пазарот? Е, па, види, тоа е тоа. Значи, таков вид на економија, тоа може да го донесе. Крашот во 2008 можеби беше најсилен од времето на големата депресија. Е, сега, види, тоа беше очекувано, сепак на тие што беа добри, што ја пратеа економијата и што ја разбира макроекономијата пред се, тоа беше очекувано затоа што до тој период имаше преголем одвишок исто така и на принтање, односно пуштање на пари во пазар многу повеќе отколку што може. Банките позајмуваа повеќе отколку што има како гарант, како колатерал, нели? Затоа што ти треба да имаш соодветен колатерал за да можеш да одиш до одредено позајмување или да даваш до одредени позајмици. Така. Е, сега, имаше ситуации каде што буквално банките во тој пред крашот на 2008, банките дури даваа кредити како колатерал за кредит става, ова речи го mortgage, речи го на македонски како беше, Да, потсети ме. Самиот долг за кредитот. Е, за Тоа сакав да кажам. Значи, самиот долг, да, кредитот за недвижности, точно. Да, хипотека, најдобро на македонски кажано. Значи, хипотеката беше како колатерал ставена за земање повеќе кредит, што уште ден денеска постои, што е, според мене, е економска небулоза, дефинитивно. Е, сега, таквите работи, значи, тоа недомаќинско работење, почнувајќи веќе од, почнувајќи од излагање на златниот стандард, од златниот стандард, нели, па после со тие популистички вид на политики, и со тоа кредитирање, постојано само долгови, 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 несоодветна работа, и се случува тој краш на 2008. И сега тој краш на 2008 беше иницииран, нели, со тие недвижностите, што им падна цената, што се вика преку ноќ, нешто невидено. Е, сега, овие што беа должни, долгот им остана ист, но меѓутоа колатералот им падна, што значи, автоматски уште повеќе станаа сиромаси. Е, сега, банките го изгубија тој како колатерал, и сето тоа, значи, исто така, значи, падот на берзата, што се случи во 2008, комплетно пад на целиот систем, тоа се случи во 2008. Е, сега, после овој пад, најинтересно е да се напомени што се случи. Сите се сеќаваме. Значи, Уолл Стрит, најголемите банки беа повторно кренати и помогнати од државните економии, нели? Со исклучок на Lehman Brothers, мораше некој да биде, Е, па да сега. биде исфрлен од играта. Мора некој, да, нешто да се покажи, дека е нешто како што треба. Е, сега, значи, повторно тие што не ставија во таа ситуација, тие беа отплатени, а ние, обичните граѓани, станавме се посиромашни. Зошто? Затоа што после, значи, овој краш, нас никој не не врати, нас никој не ни даде на обичните луѓе, граѓани, никаква помош. Туку најбогатите ја добија таа помош. Значи, банките. Е, сега, во овој период, после веќе 2010-та, да речеме, закрепнувањето, многу е битно да се спомне, затоа што има тогаш веќе и пад на плати. Не само што остануваат исти, дури и пад на плати. Во одредени држави, пазарот на трудот дури се намалува платите. А додека сите средства постојано, нели, одат нагоре, тие никогаш не престанале. Тие никогаш не престанале. И сега, во очите на сите, станува се поскапо, ама пак види сега, всушност тоа не е и така. Туку не станува се поскапо, туку парата се помалку вреди. Затоа што, нели, ова што го дискутираме. Така. Значи, која нема соодветно работење. Така, е, сега. Инфлацијата е скриен данок за кој што никој не ни кажува, а сме постојано даночени со него. Да, апсолутно. Е, сега, значи, додека, нели, таа инфлација се случува, вредноста на фиат валутите паѓа, куповната моќ нормално дека се намалува, се пуштаат пари повеќе отколку што може буџетот да си дозволи, и сега тоа доведува до девалвација, нели, на фиат валутите или инфлација позната. Е, сега, ти си 80-та година, Владко, нели? 80-та, 80-та. 80-та, значи за една година се изминуваме, али тука сме, пошто милениалс, веќе оваа генерација милениалс, 81-ва, како што се рачуна, мислам. Па дури и крајот на Generation X, што беа до крајот на 70-тите, е, сега они најмногу се изгорија во овој цел проток и во овој период пред крашот на 2008 и после крашот на 2008. Зошто? Прво, они наследија многу полош систем за разлика од претходните генерации, како што е генерација X и како што се baby boomers, тие што беа, нели, после Втората светска војна до 60-тите. Е, сега, они имаа многу пофер општество. Има бесплатна едукација, има бесплатно здравство. Е, сега нешто што милениалс и овие генерации, нели, што го наследивме, ние тоа, таков свет не видовме. Во тој период, значи, вклучувајќи 2008 падот, нели, и после тоа, што се случува, значи, таа инфлација си оди нагоре. Е, сега ова генерацијава наша веќе е во долгови, во повеќе од држави, затоа што веќе тие плаќале за едукација. Е, сега, тој долг од едукативниот систем, од образованието во универзитетот, на било кој што ќе се вработи, ќе му треба неколку години да може да го отплати. Но меѓутоа, како што стагнира платите, вредноста е помала и потешко испаѓа да го отплатиш долгот. И сега имаат долгови од образование, морат да плаќаат здравствено и да се купи недвижности е скоро невозможно. Значи, зборуваме после падот, нели? Така. Од 2008 натака, што придонесе тој пад сега, ние тоа дискутираме, да им се појасни на сите. И сега, е, сега има едно, некои викат дека, не знам, stocks, овие, речи ги, акциите, комодитетите, некои викаат и ден денеска, еве, се зборува често, тоа го следам редовно, викаат дека одат горе, дека се тие горе само се дујат, многу од горе, ама што ако не одат тие горе, туку едноставно парите одат многу долу? Значи, тука треба да се запрашаат сите. Затоа што јас мислам дека не е акцијата што оде горе, туку дефинитивно тоа се парите, вредноста на парите што оде долу. Еве, посебно сега во овој момент со коронава, сите осетивме и допрва ќе осетиме економски во стандардот на живеење како ќе се намали. Пред се порастот на енергенсите е најкритичен моментално. 30, 40% поскапување, невозможно да кажеме дека изворите на енергија придонеле за тоа, туку едноставно од некаде треба да се надополни тоа за истиот извор на енергија, дали е тоа електрична енергија, гас или било што друго. Да. Или со кревање на даноци. Значи, тоа е една од мерките кога држава, секоја држава, кога паѓа во долгови или, да речеме, во една лоша економска политика. Прво нешто што може да се извлечи, секоја држава го прави тоа со, нели, качување на цени на енергенците, кои што спомна, качување на сите работи што се пропратни со тоа, нели? И исто така качување на таксата. Значи, таксата е многу битен елемент тука, за да се собери пари во буџетот. И сега тоа се први работи што ги прават. И сега кога не можат да успеат со тоа, иста има една таква популарна метода што ја користат, тоа би дошло на македонски како девалвација. Намерна девалвација, debasement што го викаме. Така, така. Англиски. Девалвација на валутата. И тоа многу пати се случи. Сега брзо се случуваше со Венецуела, Аргентина, значи имавме многу такви примери. Еве сега со Турција, со Турција уште не знаеме како ќе биде, доста е неизбежно, неизвестно. Значи, дефинитивно, оваа инфлација силно мава во Турција и тоа правиме муабет за силна економија, а додека некој дома си спие и мисли дека Македонија е безбедна, за жал не е така. Драги мои, Македонија е многу ранлива затоа што ние немаме индустрија, немаме извоз. Немаме ние со што да се бориме, а две години светот е заклучен во корона. Што мислат луѓето дека ќе се случи во наредниот период? Еве сега имаше извештај од Англиска банка, 6% инфлација. Пази, во Англија, индустрија, една од најдобрите во светот. 6% инфлација они имаат, а Македонска банка дава извештај 2,13. Мисла, дефинитивно треба малку да поработат прво на транспарентноста и да се соочиме со проблемот и да видиме што можеме да направиме да го решиме. Е, сега, ќе се навратам на овој, да не заизумам, нели, за периодот. Да. 2008. Потоа, во 2008, многу битна работа, додека се случува тој краш, нешто што ќе го смени лицето на светот, се пишува, во 2008 е напишана white paper на Биткоин. Добро, ќе дојдеме за Биткоин, да ги поминеме првин овие работи, ќе дојдеме до Биткоинот, значи. Не, не, сакав само да го спомна, пошто е во овој период, само сакав да го спомна дека тогаш и е појавата и во 2009 излага, затоа што тоа е како одговор на досегашните централни економски менаџирања. Значи, тоа е многу битно, затоа тоа сакав да го спомнам само. И така да завршам со 2008, нели? Одлично, значи, претходно го спомна Меѓународниот монетарен фонд како директна последица на договорот од Бретон Вудс. Моменталната извршна директорка на тој Меѓународен монетарен фонд, Кристалина Георгиева, има изјавено дека ни е потребен нов Бретон Вудс. Е сега, дали тој нов Бретон Вудс се однесува на целосното воведување на така наречените CBDC, или да појасниме за гледачите, Central Banks Digital Currencies, или на македонски дигитални валути на централните банки. Е сега, ќе ми дозволиш да појаснам. Значи, не се дигитални валути оние кои што ги разменуваме со кредитни картички, затоа што тие сепак во теорија треба да имаат некакво покритие во хартиена вредност, значи тоа е само дигитална трансакција, туку комплетно исфрлање на готовината и префрлање на сите трансакции во дигитална форма. Значи, дали е тоа идејата за нов Бретон Вудс? Само да те појаснам тука, значи, исто како што кажа сето тоа, но меѓутоа, поентата е да биде дигитална на блокчејн. Тоа е нивната идеја на CBDC. Не само дигитална како што е сега, како моментот што го имаме, туку да бидат на блокчејн. Нормално тој блокчејн ќе биде централизиран. Пошто исто така многу треба да им се појасни луѓето да разберат дека има децентрализиран блокчејн, тоа што го гледаме кај Етериум, односно кај сите криптовалути, повеќето, не скоро сите, скоро сите, скоро. Значи, тоа е децентрализиран блокчејн, како на Биткоин. Тоа е најдецентрализираниот блокчејн што постои. Овие што ќе бидат на CBDC, односно на, нели, државна дигитална валута, овие исто ќе бидат на блокчејн, но меѓутоа приватен блокчејн. Е, сега тука, тоа е голема драстична работа, разлика, значи тоа е диаметрално спротивна работа. Значи, нема да ги имаме, да ги уживаме ние како корисници тие благодети што ги имаме во децентрализираниот блокчејн. Во ова дигитална валута, што веќе сега доста држави работат на тоа да издадат своја дигитална валута. Е, сега, за разликава, значи, затоа да појасниме овде на сите гледачи, затоа што да не мислат дека овде станува збор само дигитализација, дека сега криптовалутите се дигитални и сега фиат валутите ќе одат дигитални. Не, воопшто не е така. Значи, едно нешто е заедничко кај нив, што двете се дигитални. Меѓутоа, ова CBDC се издава регулирана од монетарната власт на таа одредена централна банка, нели? Е, сега, оние ќе бидат централните дигитални валути, ќе бидат на приватен блокчејн. Што значи тоа? Тоа значи дека централната власт ќе има тотална контрола на секој еден граѓанин, на секоја една трансакција за било што во секој даден момент. Нешто што до сега не беше ситуација. Е, со овие CBDC, тоа ќе биде возможно. Е, сега, значи, бенефит од ова дефинитивно има централата. А обичниот граѓанин нема. Зошто? Затоа што, како што реков, збогум приватност. Тоа е една работа. Втора работа. Што ако, пример, Дарко или Владко или било кој граѓанин не е соодветен на таа централна власт, каде што се наоѓа таа централна валута, нели, дигитална централна валута? Тоа значи дека Дарко, Владко или некој друг или било кој ќе нема пристап до никакви средства, до никакви материјални добра. Значи, ќе не може буквално човек и леб да си купи. Еве се пример, да речеме, ако некој е избркан, или го гони централата, икс работи, можеме, нели, со кеш. Или уште поубаво со криптовалути, затоа што тие се децентрализирани. Е, ова е голема работа. Значи, ова е многу суштинска работа. Ние сега идеме во еден период. Треба, јас ова уште еднаш ќе спомнам, сакам да ги замолам сите многу внимателно да слушнат. Дека сега не е поентата дали ние ќе имаме ново дигитално средство за плаќање. Дали тоа ќе биде биткоин, етериум, Polkadot, што и да е, без разлика. Не е тоа поентата, луѓе. Разберете. Овде станува збор пред се за децентрализираност. Тоа значи, јас на тебе, ти на мене, ти на кого сакаш, без никакви прашања, без никакви посредници, и тоа да траи 2 секунди и таа трансакција да биде 100 пати поевтина од еден Western Union, каде што треба да идем таму, па да се потпишувам, па да давам лична карта, па да чекам одговор, па они да ми одобрат за една трансакција. Мислам, молим те. Е, сега, овие дигиталните централни валути сакаат да го постигнат таа брзина и ефикасност, што веќе ја имаат криптовалути, ама, како што реков, тие се централни. За обичниот корисник, дефинитивно ќе бидат во негативна конотација, во смисла на губење на апсолутно на приватноста. Че нема да постои ниту една приватна трансакција за било што, како што можеме да имаме, нели? Е, сега, тука има сега многу некои прашања за CBDC, овие, пошто не се така едноставни, значи, уште треба да се преиспитат работи, пошто овде станува збор сепак дури и човекови права, пошто многу задира во приватноста, максимално, и дефинитивно ќе се оди на оваа дигитализација, дефинитивно државите тоа ќе го направат и ќе го издадат, но меѓутоа ова сакав да го прецизирам и затоа го спомнав на ова што го спомна ти како прашање, нели? Затоа сакав да напоменам колку е битно криптовалути и централизирани дигитални валути. Тоа е огромна разлика. Ако сакате да имате сувереност и самостојност, мора да користите криптовалути. И тоа со hot wallet на децентрализирани финансии. А во спротивно, вие ќе бидете 100% во под, ќе ве trust, како да речам, ќе ве држат во контрола. Така. Значи, 100% во контрола. Е, таа е таа работа што се случува и веќе е Светскиот економски форум што се случува во Давос, они веќе има, мислам, и white paper како би изгледала таа CBDC, таа дигитална валута. И таму има едни работи каде што секој може да отвори на интернет, да види и да ги, дури и они самите кажуваат за овие негативности. Ги Па добро, признаваат на еден начин. Сите работи кои што ги прават, нели, за наше добро, доаѓаат од таа централа или ни се соопштуваат од таа централа, така што будното, внимателното следење на сѐ она што се зборува таму во Давос е многу важно. Значи, јас би рекол know your enemy или запознај го својот непријател, затоа што тоа е елитата, ние сме обичните луѓе. Јас морам да ти поставам едно провокативно прашање, а тоа е развојот на технологиите поврзани со криптовалутите, со блокчејн технологијата, се случува од 2009 година до сега. Дали тоа не беше само намерно допуштање, бидејќи сега знаеме со постоењето на Binance, со CEX, со крипто, со сите овие платформи, менувачници каде што се разменуваат криптовалути, значи буквално се дозволени во сите цивилизирани држави, значи употребата на криптовалутите, че овој моќен систем допушти да се користат, по мое мислење, од проста едноставна причина што тоа е технологија која што е во развој и буквално си добија бесплатен развој на технологијата која што подоцна тие само ќе си ја применат во нивните CBDC. Самиот кажа дека и тоа ќе оди на блокчејн. Значи, блокчејн како технологија е достапна, значи, без разлика дали ќе се употребува централизирано или децентрализирано. Но, конкретното прашање, дали со ова не си допуштија бесплатен развој на технологијата која што после ќе си ја применат наместо да инвестираат во развој на истата? Да, одлично прашање. Прво, значи, како што реков, мора да им се појасни на сите, како што реков, значи, ова е диаметрално спротивна работа. CBDC Криптовалути, тотално различна работа, диаметрално спротивни се. Тоа е една работа, прво. Е, тоа е, од тука, кога ќе тргнеш, веќе добиваш одговор дека дефинитивно не би требало они да се во позадина на тоа, затоа што ова не им одговара на централните органи, без разлика кои да се тие централни органи. На било кој централен орган, последно нешто што му треба е децентрализирано, зборуваме. Значи, затоа се отфрла таа, да речам, шпекулација, не знам како да ја наречам. Е, сега, за технологиите. Технологиите, прво да се разбере, секоја една технологија е неутрална. Самата по себе, секоја технологија е неутрална. Е, сега, ако таа технологија дојде во рацете на, да речеме, некој лош човек, таа технологија ќе биде многу лоша. Сега, ако дојде таа технологија во добар човек, таа технологија може да биде многу добра за сите, нели? Е, сега, овде што се случува? Значи, нели, по таа голем краш што се случи во 2008 и излагањето на биткоин во 2009, во тие први години немаше некое внимание према криптовалутите, за нивната технологија и еден нов вид на финансии, диаметрално спротивни од овие што ги зборуваме досега и со овие долгови и така натака. Значи, ова е сосема спротивно. Прво, нешто што мора да се разбере е дека овие централните органи, сите централни органи, власти, они беа затекнати со излагањето на овој вид на технологија. Затоа што буквално они, јас како што имам читано, они секако беа во план за дигитализација тотално. Значи, секако беше тоа планот, тоа не дека тие немаа таков план, централите, но меѓутоа во овој даден момент беа малку ко претекнати, испадна ко претекнати, значи, со излагањето на биткоин, па после понатака усовршувањето, значи, на блокчеин технологијата и ширењето на крипто пазарот и на сите тие проекти. Затоа што сега ние имаме еден друг момент од тој момент што се појави, од почетоците на крипто и сега, сега е тотално различно. И затоа генерално тоа сакав да кажам, дефинитивно овие немаат поврзаност една со друга, но меѓутоа во текот натаму ќе мора да се најде некоја НЗС, што би рекле ние, нешто заедничко да може да се функционира, пошто они, ако можеа да го сузбијат криптото, ќе го сузбијат до сега, верувај ме. Они ќе го направеа тоа, ако можеа. Но меѓутоа, они увидоа дека подобро е да не го направат тоа, туку би било подобро за бенефит на сите и државата на одреден момент да ќари и на еден начин да ги задоволи граѓаните и фирми да можат да има некој си економски просперитет во оваа цела ситуација кај што е. И нормално со тек на регулативи да се направи една таква ситуација каде што можат они двете да опстојуваат истовремено. Оти ние имаме ситуација каде што централни банки, значи банките се централни не органи, нели? Банки каде што користат DeFi платформа. Таква имавме ситуација со СЕПА банката во Швајцарија, што користи MakerDAO, децентрализирана DeFi платформа. Значи, тоа тие се тие работи. Значи, они ќе има и борба меѓу нив, меѓу централата и децентрализираноста, но меѓутоа ќе има и соработки во даден момент, каде што и едните и другите на некој начин ќе си требаат. На криптовалутите им треба регулација, каде што би била една поволна регулација, како што е во ЕУ, да речеме, како што е во Естонија, како што е во Швајцарија. Значи, да не спомнувам за Ел Салвадор, тоа што се направи дефинитивно е историја. Така да, тоа е моментот за ова прашање. Тие се тоа. Вака, во претходното интервју, а и во другите интервјуа со другите соговорници на оваа тема, ние убаво ги објаснивме основите, нели, на блокчейн технологијата, што е биткоин, значи, децентрализираните криптовалути. така што нема да се навраќаме сега на тоа. А еден момент кој што не го обработивме е многу важен, особено тој момент го донесува појавата на Етериум, а тоа се паметните договори. Ајде некој збор за тој момент, значи, Да. Одиме понатаму, значи, одиме за она што е нешто повеќе од валута, а тоа се паметните договори. Повели. Да. Вака сега, значи, прво да се разбере, паметен договор е само извршувачки договор, при што условите на договорот помеѓу купувачот и продавачот се директно запишани во код. Е сега, кодот на договорите, кодот на тој договори, на тие smart contracts, сето тоа е дистрибуирано низ таа блокчејн технологија, низ тој дистрибутивен леџер технологија. Е сега, паметните договори дозволуваат доверливост помеѓу странките. Значи, без разлика јас со тој што купувам или продавам, што разменувам, без разлика, не мора ни да го познавам, не морам да имам доверба, но меѓутоа знам дека што и да сме договориле ние, тоа ќе се екзекутира и ќе се воспостави благодарение на паметните договори. Е сега, имплементација на паметни договори во блокчејнот го направи, тоа го направи прв Етериум. Затоа е Етериум тоа што е денес. Биткоин е, нели, првиот, прво ова да се подразбери, пошто многу луѓе треба да разберат дека сите криптовалути, повеќето, со исклучок на тие меме токени, сите се некој проект. Или се платформа на smart contracts платформ, како Етериум, или се блокчејн, како Биткоин, од првите, како платежно средство, таков го имаме Stellar, пример, XRP. Тие се, значи, блокчејн технологии, каде што нивниот фокус е payment, платежното средство. Е сега, Етериум со излагањето, појавувањето негово, 2015 и понатака со развивањето на тие паметни договори, веќе тие паметни договори исто така дозволуваат на тој блокчејн да се градат така наречени децентрализирани апликации, dApps, така се популарно кажани. Е сега, тие dApps исто така се денеска што се познати како NFT. Исто така имаме децентрализирани платформи како што се DeFi, значи децентрализирани финансии, за тоа после понатака ќе дојдеме поконкретно, малку ќе подискутираме. Е сега, концептот, главниот концепт на паметните договори, за да го направат договорот поавтоматизиран, безбеден и практичен. Значи, тоа е главниот концепт. И дигиталниот договор се состои од три работи: ако, кога и тогаш. Значи, да се испостават, да се исполнат одредени параметри и тој самиот се автоматизира и затоа се вика паметен договор. Затоа сакав да го разглобам малку подетално. Е сега, како што рековме, значи, Етериум како прва smart contract платформа, значи, тоа е поентата на Етериумот. И сега, Етериум со овој блокчејн што го има Етериумот, пред се беше разбран и од целата крипто заедница, пред се е разбран како еден светски компјутер. Така повеќе го гледаат, не само како платежно средство. И поради ова што го направи Етериум, значи со воведувањето на тие smart contracts, со тоа се овозможи да се градат апликации на самиот блокчејн, секаков вид на апликации, е тоа го смени теркот на блокчејн, развојот на блокчејнот. Е, сега идеме во момент каде што ние сме сега во период каде што тие smart contract сѐ уште се усовршуваат. Значи, уште има за работа да се доусовршат, за да можат подетално работи и подетални работи да ги усогласат во еден договор, да станат покомплексни. Значи, моментално на тоа се работи и затоа сакам уште еднаш да повторам, значи, прва генерација блокчејн биткоин како платежно средство, прв пат, после втора генерација блокчејн Етериум, и сега веќе имаме трета генерација на блокчејн, како што е Polkadot и други платформи, smart contract платформ. Али тоа понатака ќе дискутираме, пошто, нели, темата е сега само smart contracts. Мислам дека така добро го разглобив, така. Така, така, одлично. Добро, за конкретни некои проекти како што е Polkadot може да се навратиме и во некоја друга емисија, затоа што од моите истражувања знам дека еден од основачите на Етериум подоцна продолжува со развојот на Polkadot, така што таа е насоката на движење на тој проект. Е, сега за работите кои што ги спомна ти, децентрализирани финансии, односно DeFi, малце подетално за тој поим. Така. Види, прво, што е најбитно кај DeFi? DeFi сега ќе го спомнуваме, да знаат сите, на тоа се мисли децентрализирани финансии, за да не го спомнуваме на секое, така, нели, подолго е. Е сега, DeFi, во принцип, DeFi претставува сѐ што постои во денешниот економски систем како алатка, како можност за заработка, менување на пари и така натака. Значи, сѐ што постои како во една штедилница, во една банка, било каде, сѐ што е тој начин на услуги, економски услуги, замисли сите тие работи од денешниот свет да се стават на блокчејн. И таа платформа што е на блокчејн се вика децентрализирани финансии. Значи, колку прекрасно е тоа, да ги имате сите услуги што постојат финансиски на блокчејн, а најдоброто што мора да се спомне овде, кај DeFi, вас ви треба само интернет. Само интернет конекција ви треба и hot wallet, да имате инсталирано hot wallet на вашиот апарат, таблет, телефон, што и да е, и вие имате пристап до децентрализирани финансии, односно имате пристап до финансии. Нешто невидено воопшто во историјава. Е, сега сакав за терминот. DeFi, а терминолошки ако одиме, е чадор за финансиски услуги на јавен блокчејн. Таа е технолошка платформа за децентрализирани финансии. Најкратко објаснато. Е, сега, DeFi многу е битно, значи, како што рековме претходно, затоа јас го спомнав, тоа е многу битно со тие генерации на блокчејн, како што реков на Етериум, со воведување на тие smart contracts, паметни договори во блокчејнот, тогаш се овозможува да се градат апликации и платформи како што е DeFi, како што е децентрализираните финансии. Така. Е, сега, и тие самите апликации, без разлика кои да се, дали се NFT, дали се DeFi и други социјални, без разлика какви платформи, и dApps апликации, децентрализирани апликации, сите тие имаат свои паметни договори. Е, сега, за да може, значи, една DeFi платформа да функционира и да овозможува пристап до сите финансиски производи, користејќи го блокчејнот, тоа е потпомогнато со паметните договори. Исто така имаме еден познат термин во децентрализираните финансии, тоа многу, многу луѓе го сретнале, DAO, скратено на латиница DAO. Тоа е скратенка што значи Decentralized Autonomous Organization. Тоа значи дека кога одиме со нашиот hot wallet, пример MetaMask или Trust Wallet, кога одиме на било која DeFi платформа, ние немаме таму контакт или некој друг човек од другата страна што ни овозможува тие услуги. Не. Туку тоа е вештачка интелигенција. И тоа е автоматизирано по принципот на договорите. Како што се вметнуваат кодовите на договорите, така излагаат нови можности за да штедите пари, за да позајмувате пари, да дадете на позајмица пари. Значи, има многу, сето тоа што постои од реалниот свет е ставено во децентрализираните финансии. Е, сега, уште поубаво, зошто тие се толку посебни? Затоа што прво, не ви треба се што досега ви требаше во овие традиционални финансиски услови во банка. Значи, што треба? Што викаме ние, значи, многу работи треба да направиме за да дојдеме да отвориме една сметка. А било што и да направиме трансакција, тоа оди преку централниот извор во овие традиционални банки, нели, зборувам, да не се збуни некој. И сега тоа е процес каде што е навистина тежок и непотребен во денешно време кога имаме DeFi. Значи, овде не ви треба никакви документации во DeFi, прецизирам, децентрализирани менувачници, воопшто не ви треба никаков документ, не ви треба имејл, било што, само ви треба hot wallet и интернет да имате. И вие сте прикачени на сите финансиски услуги. Па ако ова не е револуција и ако ова не е ослободување од бариерите на традиционални финансиски услуги, не знам што е. Е сега, види сега што е битно кај DeFi, еден клучен момент. DeFi имаше голем пораст. DeFi, прво да напоменам дека се појави како концепт 2017 година и после 2018 веќе се воведуваат и други апликации. Прво почна Compound, па MakerDAO, тие беа првите апликации, првите DeFi платформи што беа на Ethereum блокчејнот изградени, нели? И со тек на време веќе имаме сега и други smart contract platforms, како што е Binance, Luna, Avax, каде што го градат својот DeFi екосистем, оти другото се е повеќето на Ethereum, пошто, нели, како што спомнавме претходно, од тука почнува ова. И сега имаме еден невиден раст, поготово во оваа криза со коронава. Само пред 2 години, вкупната вредност на DeFi беше 600 милиони долари. Пред 2 години. Така. Али зборувам 600 милиони долари луѓе што штедат пари, што ги чуваат своите пари, односно криптовалути, на тие децентрализирани платформи. 600 милиони долари пред 2 години. Денес е преку 290 милијарди долари. Тоа е, така, значителен пораст. Тоа е 480 и повеќе пати. Мислам, лудо е. Лудо е да помислиш само колку е многу скокнато. Така. На почетокот од оваа година имаше само, чинам дека беа негде 16 до 20 милијарди долари. Тоа се вика популарно total value locked. Тоа значи колку се штедат во тие DeFi платформи, во тие децентрализирани менувачници. И сега денеска со тие, чинам дека се 290, тие варираат за некој, али тука е негде. И сега тоа е, значи, дефинитивно голем скок. Значи, зошто ова го кажувам? Затоа што луѓето почнуваат со текот на користењето, ги осеќаат бенефициите од користењето на DeFi платформа. Зошто? Затоа што имаш брз и едноставен аксес, немаш посредник, нема потребна за документација, сакаш да позајмиш пари, нема проблем. Ќе го ставиш Етериумот како колатерал, значи како гаранција, или биткоинот, и добиваш инстантно кредит. И може да и ти ги одредуваш условите дури, што е најинтересното, колку сакаш период. И тоа се одвива само за, не знам, минутка. Една минутка. Значи, без никакви документации што во традиционалниот систем ги знаеме кои се. Овде немаме такви работи. Е, сега, плюс, денешно време веќе одамна, пошто ова ситуација со парите, нели, со принтањето што правиме муабет, тоа доведе каде што банките денес не даваат никаква каматна стапка за штедење. И денешно време, јас се чудам како некој воопшто би штедел пари во банка. Зошто? Затоа што прво имаме груба, силна инфлација. Пази, во развиени земји се случува до 10%, што е страшно, а да не правиме муабет за неразвиени држави. И сега, што добиваме ние од тоа? Чување пари в банка? Ништо. Но гласуваме фиат валути, значи да не бидеме лошо разберени. Чување фиат валути. Да, фиат валути, да, секако, за фиат валути, да, да, одлично што ме потсети. Значи, тоа е, единствено само губиме вредност. Ништо не добиваме. Подобро во било што да се, макар недвижности, ако некој не сака, еве, криптовалути, да не испадне дека сега мора сите криптовалути, барем во недвижности, во било што нека ги стави. Во нешто, во бизнис, во нешто, било што, само во штедење банка, тоа е најпоразително нешто што може, значи самите си потпишуваме пораз. Е, сега, сакав ова многу битно за децентрализираните финансии. Они нудат каматни стапки на овие stable coins што се како долари, 10, 12%, од 5%, од 3% нагоре, зависност на која платформа. Така. Па никаде никој не ти дава повеќе од 0,2% на штедење. Во традиционалниот свет, а во децентрализирани финансии само од stable coins имаме десетина посто. Имаме децентрализирана менувачница како пример PancakeSwap, 70% на стейкинг на нивниот native токен, на нивниот оригинален токен. Така да, значи, дефинитивно има големи бенефиции и ова што сакам да го кажам како заклучок за DeFi, има голем скок на користењето на DeFi и уште ќе расте. Многу драстично ќе расте. И ја, искрено ти кажувам, очекувам, пошто сега моментално проценките се дека се 3 милиони до 4 милиони корисници на DeFi платформите, јас верувам дека ќе биде преку 30 милиони корисници до крајот на оваа година. Така. Добро, пред да одиме на иднината на парите, на кратко, NFT или non-fungible tokens, на македонски во превод би му дошло неопипливи токени или нематеријални токени. Ајде малце тоа да го објасниме. Мислам дека сѐ уште е недоволно јасно. Да. NFTs или на англиски тоа би било non-fungible token. Да. Non-fungible token е, прво да им се разјасни на луѓево. Non-fungible token, тоа е, значи, сиве овие токени, сиве овие dApps, што ги спомнав преедно. Затоа јас ги спомнав, за да биде сето тоа поврзано на луѓето, да им стане јасно од каде сега ова NFT, знаеш, да не се чуди никој, значи, еве NFT што е. NFT е апликација на блокчејнот. И таа платформа што е одредена за NFT обично има свој токен. И сега, ако, пример, ние ставиме на одреден сајт што е за NFTs, пример, OpenSea ќе го спомнам, и фактички кога е креираме таа прва, да речеме, слика или било што, кој фајл, тоа се вика минтинг, и кога го правиме тоа, после тоа тој токен, односно таа слика, станува non-fungible токен. Зошто се вика ова и се спомнува? Би дошло на македонски можеби незаменлив, ама не верувам дека ќе најдеме прав превод на македонски, али тоа би дошло, NFT би дошло како една уникатна, непроменлива единица на податоци, зачувани на блокчејнот. Најкратко објаснето теоретски, значи, објаснето најкратко. Тоа е тоа, дефиницијата на NFT. Е сега, окей. NFT, повели? Да, да, да. Да, е сега сакав да прецизирам што е конкретно NFT. NFT е пред се токен кој што е изразен во ERC 721 во Етериум. Прво се појавуваат исто, нормално, затоа што појавувањето на тие smart contracts, па после тие dApps. Е, сега NFT може да се разберат како фотографии, видеа, 3D модели, било какво моделирање, аудио, други видови на дигитални датотеки. Значи, може да бидат лични податоци, што понатака исто така се во крипто светот други платформи се занимаваат за идентитет и така натака. NFT користи блокчејн технологија за да се обезбеди јавен доказ на сопственост. NFTs, секој еден што е сопственик на NFTs, го има тоа уникатност. Затоа што тој токен е само негов. Како што тој го изминтирал и го ставил, тоа му дава ексклузивно право, односно уникатност. И такво уште едно дело не постои. Е, тоа е интересното исто кај овие NFTs. Е, сега, пример сега за да пуштиме промет, како што ти реков, постојат како OpenSea, значи и други многу NFT платформи, каде што можеме да ги ставиме нашите артистик, значи тоа што го правиме артистичко. Еве ова видео можеме да го ставиме како NFT. Апсолутно може и ова видео, дел од ова видео и сечоци да се стават на NFT. Апсолутно. Апсолутно. Главната поента на NFT е се што постои од физичкиот свет да може да се префрли во дигиталниот. Дали е тоа уметност, дали може тоа да биде во форма на уметност, музика, може да биде дури и плац во виртуелна реалност, може да биде дигитален идентитет, може да биде мода, може да биде настани, односно да се со NFTs да имате тикет за да одите на одреден настан, лајв концерт, дали е тоа во живо или во метаверс, без разлика. И, значи, буквално кажано се од физичкиот свет. Е, сега, кај NFTs, они постојат од 2014 година, али нивниот почеток, да речеме, каде што веќе они добиваат некакво внимание медиумско, почетоците се негде од 2017, 2018, со излагање на првите Kitties беше така нешто, сега го заборавив, NFT Kitties, нешто така беше, како прва платформа, па после CryptoPunks, па тие направија доста голем социјален хајп, па после понатака веќе и се продолжија други, Bored Yacht Club, Ape Club и така натака, значи, излегува доста многу платформи, али поентата е што е многу фасцинантно, сигурно многумина слушнале за Metaverse. Така. Metaverse е нешто што во крипто светот се става во ист кош кај NFTs. Односно, би дошло како вид на NFTs. Исто и Metaverse спаѓа во NFTs. Metaverse е нешто што дефинитивно ќе го смени начинот на живеење. Веќе тоа го се случува. Ова година ние видовме големи вложувања во NFTs, во тој сектор. Затоа што веќе почна и популарни фирми и брендови да влагат во NFTs. Имавме ситуација каде што Nike влезе во Roblox, мислам дека беше платформата, Adidas влезе во платформа, имавме ситуација Gucci, кај што влезе, имавме, значи, Карл Лагерфелд, значи, модната индустрија. Дури сега јас шерував на мојот сајт, Samsung ќе отвори продавница во Metaverse, во виртуелниот свет. И од тука ќе продава телефони. Така. Ја видов, значи, таа вест сега на Brave браузерот во новости. Да. Е, сега сакав да ти кажам тоа, значи, прво да се разбереме, значи, ние сега одиме во една, сакале, не сакале, идеме сега во една силна дигитализација. Значи, и технолошка дигитализација, што посебно ова деценија ќе биде многу силна, многу јака. Затоа што сега оди се во дигитално. Се се префрлува во дигитално. Метаверс, што денес може би е како шега, јас ги уверувам сите дека за 7-8 години ќе биде начин на живеење, верувале или не. Ќе има луѓе што ќе живеат во метаверс и ќе заработуваат пари во метаверс. Буквално. Значи, пример да речеме, ти со ставање на тие VR goggles, тие наочари, си во метаверс, си тој што сакаш да бидеш, можеш да правиш исто така различен вид на бизнис во метаверс. Пример да речеме, можеш да правиш концерт во метаверс. И тоа веќе некои пробни го направија, веќе артисти. Буквално, значи, Буквално се што го знаеме како живот во овој свет што го живееме, да се префрли во дигитално. Тоа е метаверс. Е, сега, ја нема да кажам дека сум за или против, не сум ни за ни против, ако веќе лично зборуваме, али, знаеш како, со тек на време, животот ме научил дека подобро е некои промени да ги прифатиме и да видиме што можеме да извлечеме максимално од сето тоа, него да се спротивставуваме, да одиме во конфликт и така натака. Така, али, што се дефинитивно ова е иднината. Што се однесува до метаверс, јас, да речеме, ќе бидам резервиран околу ентузијазмот во врска со него, ама тоа не значи дека не треба да разбереме што е тоа. Од проста едноставна причина што еден ден можеби ќе бидеме принудени да го користиме на еден или на друг начин. На начин на кој што сега сме принудени да користиме одредени технологии. На пример, во добар дел од моето секојдневие, овој уред што е смартфон, порано беше, значи, само интересно да се поседува таков телефон, сега е нужно, затоа што многу важни работи се во него. Значи, да, пред 10 години тоа не беше така, многу работи беа, да, ништо не беше во него, односно се беше надвор. Сега многу работи се нужно во него. Значи, да не зборуваме за лични податоци, за фиделити картички, банкарски сметки и така натаму. Така што за метаверс, повторувам и нагласувам, јас мојот ентузијазам не го давам тука, значи сум воздржан во врска со тоа, но работите се случуваат и информираноста, знаењето за нештата е многу важна работа. Всушност, затоа и ги правиме овие видеа. Ајде да зборуваме малце за иднината на парите. Каде ја гледаш иднината на парите, ајде условно кажано парите? Па да, условно кажано парите, но меѓутоа тоа условување, јас би рекол, сега го имаме како реалитет во криптовалутите. Зошто? Зошто ова го зборувам? Затоа што криптовалутите сами по себе се дефлациони. Имаат реална економска потпора. Значи, не се како фиат валутите. Ги молам сите да разберат. Фиат валутите немаат никаква потпора, никаква вредност. Не се базира на никаква вредност. Извини што ќе те прекинам, во емисијата во која што гостуваше Тина Телма, да, се сеќавам дека водителот рече, како се создаваат криптовалути кога знаеме дека обичните валути имаат потпора во злато. Што би рекле Србите, убила ме туѓа срамота, не можев да го слушам тоа, затоа што фиат валутите, самиот збор кажува, се декретни валути кои што се принтаат без никаква поддршка. Е, ако не гледа новинарот, нека се информира за тоа дека објаснивме, нели, 71-ва година, укинување на Бретон Вудс, нема златен стандард, нема ништо. Продолжи, извини. Да. Фала ти што се надоврза. Така е, види, проблемот, види сега, знаеш што е, генерално кај луѓето. Луѓето сакаат да бидат акомодитирани. Луѓето во принцип сакаат да им биде се наместено, се наготово, се е пружено, се е даено. Генерално. Но меѓутоа во животот не одат работите така. Затоа јас сметам дека секое едно дете од основна школа треба да се едуцира за принципи на економија. Основни работи од економија, нели? Не да навлагаме сега во не знам кои теории. Значи, основно да се разбере што е економија, што се овие фиат валути, што е уствари пари, што се, сето тоа, цел економски поредок да го разбереме треба. Затоа што, за жал, не знам сега да не шпекулирам со проценти, но меѓутоа голем дел во светот луѓето се буквално економски неписмени, за жал. Затоа што не се тие виновни, затоа што економскиот, ова, и се извинувам, образованието во светот е такво. Образованието во светот е такво подесено каде што ние се учиме, учиме дури историја за некои држави што нема да ги посетиме, но меѓутоа не учиме за принципи на економија. Значи, и сега, поради овие работи, како што ти ги спомнав, таа лежерност, опуштеност и очекување од централата и плюс незнаењето доведува до такви работи каде што луѓето, кога ќе се случи нешто, викаат: „А, што се случи сега? Изненадени сме.“ Па да, затоа што не ги следите работите што се случуваат. Ова сега, пример, сега што се случува во последниве две години, ова енормно пуштање на пари во оптек, многу повеќе него што било кој буџет може да дозволи, почнувајќи од Америка, што е, нели, една од најсилните економии, па се до Кина. Имаме без престан, значи, пуштање на пари, на фиат валути во ликвидност во пазарот многу повеќе отколку што економијата дозволува. И сега факт е дека ќе има инфлација во наредниве години, и тоа голема, силна инфлација. За жал, многу луѓе не се свесни и уште Веќе се случува, веќе се случува. Да, веќе се случува, но меѓутоа, точно така, Владко, се случува, но меѓутоа јас мислам дека допрва се уште потешките моменти. Мое мислење Така, на почеток сме. Да, јас мислам дека 2022, можеби и 2023 ќе бидат многу клучни да видиме дали можеме да се бориме со ова што се случи, со престанокот на производството, а кога нештото се произведува, оди цената нагоре и така натака, веќе да не шириме. Значи, оваа инфлација е незапирлива. Во овои услови на оваа светска економија, како што е поставена, инфлацијата сега со услови на ковидов две години, заклучување цел свет, значи дефинитивно ќе има многу негативни последици. Јас се плашам дека како во минатото, нели, јас спомна големата криза од 1929 година, знаеме што се случи после. Значи, секогаш решението се наоѓало во војна. Се плашам дека и овој пат се оди на истата варијанта, а тоа што значи? Дека елитите повторно ќе останат некаде на безбедно место, а ние обичните луѓе ќе бидеме на бојните полиња и ќе бидеме изложени на таа војна. Значи, јас затоа ги правам сиве овие видеа да ја зголемам таа свесност дека не треба да потпаднеме под таа стапица. Мислам дека во тој правец оди и твојата мисла. Да, види сега. Значи, ти, јас ги имам следено скоро сите твои видеа, ги имам следено и повеќе видеа имаш ти каде што ја задираш таа точка, каде што дискутираш за оваа централизираност, глобална централизираност, што е уште поголем проблем, нели? И за овој вид на економија, на финансии. Ова, луѓето треба да станат од своите удобни креветчина и да разберат, да се замислат кај биле лани економски, кај биле пред две години економски, кај биле физички, психички пред две години, кај се сега и економски, така, затоа што стандардот, економијата што моментално во овој свет е живееме, централната, стандардот наш на живеење зависи, за жал, од менаџментот на влади. Молим те. Значи, сега во ова друга монетарна политика што ја имаат криптовалутите што ја носат, овде не зависи од ничија влада, не зависи од ничиј менаџмент, туку сме сите ние како инвеститори, учествуваме како инвеститори. Во зависност на одредена криптовалута, јас би ги нарекол пред се дигитални средства, пред се, него само криптовалути, пошто тие презентираа многу повеќе него платежно средство само. Така. Е, сега овие дигитални средства ни даваат прво што спомнав за CBDC, за дигиталната централна валута, во нешто спротивно. Криптовалутите ни даваат една слободност и ни даваат еден економски дефлационен период. Значи, кога чуваш криптовалути, нормално ако се добри проекти, тие цената сами по себе одат горе. Затоа што прва работа да се разбери треба. Луѓето треба да сватат дека сега имаме вид на адаптација кај криптовалутите, што е многу побрз него ширењето на интернетот. Значи, има статистички податоци тоа, секој може да го провери. Очекувањата се дека до 2024 година ние ќе имаме преку 1 милијарда корисници на крипто. Денеска имаме, проценките варираат, али отприлика се негде близу 200 милиони, што јас верувам дека не се ни толку, затоа што, пример, јас имам, да речеме, пет, седум сметки, значи има доста тука луѓе што се веќе во криптото, имаат повеќе сметки, затоа што овие проценки се на Chainalysis, врз основа кој колку волети се отворени. Така се овие проценки. Така може да ги изведат они. И сега, ете да ги ставиме 180 милиони, мада не се ни толку, мое мислење, можеби се. Е, сега до милијарда корисници. Значи, тука идеме веќе само во бројката на корисници е пута пет, но меѓутоа економски, да, но меѓутоа економски, тоа е минимум на маркетот како што е денес, пошто сега негде сме околу 2,2 трилиони денес, чинам, не проверив денес, али тука сме негде, 2,2 трилиони. Така да, значи, јас не гледам проблем зошто да не оди пута 50. Види, една работа која што знам во многу интервјуа ти ја поставуваат и на тебе и, значи, неупатените не можат да разберат како тоа криптовалутите се дефлациони. И сега ќе ми дозволиш да дадам тука еден пример, еден многу познат филм, Кум. Првиот дел е нискобуџетен филм. Значи, самите актери во тоа време, вклучително и звездата на филмот Марлон Брандо, имале мали плати за тој филм, значи, средствата со кои што е снимен тој филм се многу мали. Успехот на филмот, значи, добрата енергија вложена во тој филм, го има направено филмот хит. И ден денеска гледањето на тој филм носи приходи. Е, тоа е дефлационо, кога ќе вложиш нешто квалитетно, издржливо во времето, тоа враќа назад приход. На ист начин на кој што, нели, не го сваќаат вложувањето на голема енергија во биткоин. Се вложува таа енергија и таа е запис за нешто што се има случено. Ние енергијата што ја вложуваме кога извршуваме одредена работа, ја потрошуваме енергијата. Записот како го добиваме? Записот го добиваме во вакво нешто. Нешто што ако го фрлам во пламен ќе изгори, значи записот ќе се изгуби. А овде имаме блокчеин технологија која што тој запис ни го гарантира трајно. Мислам дека ова е така еден символичен и разбирлив начин на тоа зошто дефлационо. Да. Види сега, за таа тема, зошто дефлационо? Тоа е така, кој што кажа. Но меѓутоа многу битно да се спомне. Сите криптовалути имаат ограничен supply, ограничена набавка, колку вкупно постојат. Или со исклучок на тие што немаат, тие имаат своја протокол во својот блокчеин и тие на тој начин се направени со протоколи во самиот блокчеин да бидат дефлациони. Значи, што значи тоа? Се вадат во пазарот онолку колку што е потребно за сепак цената да оди горе, пошто таа е крајната цел на криптовалутите. Така, го има оној процес, нели, го има оној процес на горење, како што има во Етериум. Да, burning, така што ако има вишок се гори, условно кажано, и се регулира тој проток на валути. Да. И тоа горење во Етериум мора да се случува за да оди дефлациони нагоре, затоа што залихата на Етериум е бесконечна. Не знам, тоа малкумина може знаат. Така. Не е како на Биткоин, пример, 27 милион. Е сега, види сега што е работава, што сакав да кажам за иднината. Сега ние сме во еден патоказ, во една раскрсница, најубо кажано. Ние сега во овој период сме во една раскрсница и сега во оваа раскрсница имаме два патокази, двете се дигитални, тие две страни се дигитални, но меѓутоа имаме централистичка и децентрализирана. Е сега, кој како е со својата свест и со разбирање на нештата околу себе, така ќе оди на таа работа, затоа што дефинитивно свесност за мене е да одиш во децентрализираност. А несвесно се дојдиш во централизираност. Затоа што мене лично, мене не ми треба лидер некој да ме води. Доволно е да бидеме сите ние едно исто и да се респектираме како едно исто и секој да придонесе со својот труд и со своето знаење, нели? Така. И да ги правиме размените природно, како што треба. Јас тебе, ти мене, на друг, трет, четврт, ние тоа да го правиме меѓусебно без никакви посредници. Ве молам, значи, не ми треба посредници. Доста е. Знаеш колку пати, Владко, мене ми се има случено во животов да ми блокираат сметка затоа што банката мислела дека не сум бил јас на трансферот или XX работа, или ме прашала зошто па сега праќаш пари во Македонија, што е работава. Така, ми се има случено и на мене тоа, значи од странска сметка во македонска сметка, буквално не ми ја одобруваат трансакцијата затоа што била од мое име во странство на мое име во Македонија. Глупост невидена. Да. Замисли, мене ми се има случено небулоза, кога се преселив во Швајцарија, отидов со пари и првите денови отидов во банка и ги замолив и им реков: „Луѓе, имам“, зедов кеш со мене, имав кеш. И им викам: „Луѓе, имам 30.000 франака отприлика. Значи, ве молам, сакам да ги ставам в банка, да не ги носам во мене, во ќесе, да се мислам или дома, под перница, не знам шо. Ради безбедност.“ Океј, ми вика, отворив сметка, ги ставив парите и дојде негде, мислам, сабота, и пошто они ми дадоа и картичка, и сега јас одам да си повлечам пари, не можам да повлечам пари. И ја при пари се позајмував од лица, од пријатели во тој даден момент тогаш, за да поминам викендот за јадење, за пиење, за гориво, што ми треба се елементарно, нели, да функционирам. Така. За после во понеделник да одам кај нив, па да се расправаме, па да се објаснуваме, за накрај они да ми кажат едно банално објаснување: „Па сакавме да се осигураме дека се е во ред.“ Што да се осигурате? Па ја ви ги донесов парите, ја лично ви ги дадов, ја ви се потпишав. И сега што е проблемот што јас сега сака да си извадат париве мои? Значи, тие работи за мене лично, јас како што сум како индивидуа, за мене се тие недозволиви. Затоа јас лично, не мора да значи дека секој треба тоа така да прави, али времето ќе покаже кој колку е во право. Јас лично сум all in во крипто. All in во крипто. Така. Затоа што тука нема што да загубам. Единствено што можам да загубам, ако, како што кажува името, фиат валута. Океј, добро е. Добро, јас се извинувам, значи, за малиот прекин, кога работиме вака онлајн, технологијата знае да откаже. Она што сакав јас да те дополнам тука е дека, како што рече ти, луѓето со својата мрзеливост прифаќаат да на секоја трансакција банките или сервисите за картички, како што се Mastercard, Visa, зимаат одредена провизија, а некако им е чудно кога одредени луѓе кои што го работат истото тоа во блокчејн и во децентрализираните финансии, значи, буквално мајнерите практично и тоа го прават, значи ги верификуваат трансакциите во овој peer-to-peer, односно корисник до корисник систем. Така што ние ќе придонесеме за подигнување, нели, на информираноста и на културата поврзана со ова, па, значи, времето е пред нас и ќе видиме како ќе се развиваат работите. Последна работа за која што сакам да разговараме е tokenpadok.com, твојот нов проект, па те молам подетално за тоа. Да. Види, само сакав, накратко само сакав со претходново да довршам. Ајде. Тоа ми се како крајна реченица. Значи, со тек на време, значи, во овој период што следува, како што иде дигитализацијата масовна и како што иде во ширење, големо ширење на криптовалутите, што не идува како цунами, никој не може да го запре, со тек на годините се ќе биде токенизирано. Многу работи што ден денеска ги знаеме од одредени места, како јавни услуги, јавни фирми, компании, да не набројувам кои, значи ќе биде токенизирано. Сите поголеми компании ќе има токени. Дури може да се случи и локалниот бербер да има токен. Така да сакам да го прецизирам дека тоа е нешто што наидува како еден момент во иднината и тоа дефинитивно ќе го гледаме. Значи, ќе биде многу работи, ќе биде интересно токенизирање, посебно тие социјални токени, пример, да речеме, некој е пејач и сега за сите што го следат, можат да токенизираат, значи, и со развитокот на Web3 ќе биде интересен момент на таа децентрализираност и токенизација што следува, дефинитивно. Тоа сакав да го започнам за последно. Одлично. Е, сега за Токен Педок. Токен Педок, сајтот го отворив од пред неколку месеци. Токен Педок е сајт каде што нуди live market data на крипто, сите цени на сите криптовалути. Исто така има latest news, каде што се покриваат вести од крипто светот, нормално. И имаме исто така секција на едукација и секција на анализи. Едукација и анализи се со бесплатна претплата, односно со регистрирање само со емејл. Таму постојано се додаваат содржини и ќе се додаваат понатаму, ќе се работи уште посилно и појако со тек на време. И сега исто така е многу интересно што ќе се воведе VIP лета. Тоа ќе биде во тековна, до следниот месец би требало да се реализира, пошто требаат сите детали да се запазат технички и така натака, нели? Со таа VIP претплата, сите што ќе бидат претплатници на VIP претплата ќе можат да земат како да креираат портфолио, ќе можат да земат пример за портфолио. Тоа портфолио ќе биде едно јавно портфолио што јас го водам. И на тие што ќе бидат во VIP претплата, они ќе можат да го следат портфолиото и ќе можат и они да вложуваат нешто слично или исто, во зависност на можностите и знаењето, ќе можат да го пратат тоа портфолио и исто така ќе добиваат анализи за популарно наречени low cap gems. Тоа се криптовалути, монети или токени, што имаат многу добар проект за нив, се прилично нови и со тоа нивната маркет капитализација е ниска, но меѓутоа можат да дојдат до големи промени, односно да има повеќе капитал во тие проекти, пошто се сепак добри. Мојот начин на истражување, кога јас ги бирам овие проекти и досега што сум го работел тоа приватно на портфолио што сум им правел на лица и компании, мојот начин на бирање е фундаментална анализа. Значи, јас се занимавам само со фундаментална анализа, затоа што сите тие работи ги пратам за да можам во целост да одредам кое нешто е квалитетно, а кое вреди да се инвестира. Така. Така да, значи, сето тоа, исто така ќе има и опција за едукација, односно за курсеви. Веќе јас правев приватно курсеви со кај нас тука во Македонија онлајн. Сега сакам тоа исто така и со странци да го правиме, на англиски ќе биде, пак ќе продолжам на македонски. Со еден збор, значи, сајтот е тотална едукација за крипто. И на сите мои претплатници што ќе бидат во VIP претплата, на сите ќе им бидам достапен за лична консултација за било што. И исто така ќе добиваат апдејти кога да се продава, кога да се купува, затоа што, нели, маркетот е вариабилен на криптовалути. Така. Сега, али ова е многу битно да разберат сите. Маркетот на криптовалути, се додека е вариабилен, вака како што е, тоа значи дека имаат шанса за голема заработувачка. Кога маркетот ќе се стабилизира, тоа ќе биде во моментот кога маркетот ќе биде веќе повеќе од 30 трилиони, 40, 50 трилиони, кога ќе тежи маркетот. Тогаш нема вака да варира. Но меѓутоа, овие добивки што можете денес да ги добиете, тогаш не ќе може. Така да, се си има еден процес, како Microsoft во 90-тите акциите. Така, така. Добро, Дарко, ова ќе го ставиме, линкот од твојата страна ќе го ставиме во описот заедно со другите работи кои што рековме дека ќе ги ставиме. Да. Јас ти посакувам среќа со твојата работа, со се она што го имаш како проекти и се надевам дека ќе се видиме повторно во некој интервју за да направиме повторно една едукација за нови теми и нови предизвици поврзани со криптовалутите. Ти благодарам и секое добро. Фала ти и тебе, секое добро. Поздрав до сите.